Село Горно Владевци, сместено на ридскиот терен на влезот пред Струмичката котлина. На периферијата на ова земјоделско село, близу нивите, е домот на семејството Доневи. Семејство во кое повеќе од половината од членовите имаат попреченост и се невработени. Главата на семејството, 36 годишниот Васе Донев, е лице со оштетен вид со 90% намалена видна функција, а двете постари ќерки се родени со кратковидност. Ова семејство го сочинуваат 4 деца и сопругата, како и брат му и снаата на Васе, кои исто така имаат сериозни проблеми со видот. Токму како семејство со посебни потреби, беа избрани за едни од 30 семејства кои добија најсовремени пластеници со комплет потребните репроматеријали и системи за наводнување капка по капка, за да си произведуваат зеленчук за сопствени потреби. До сега ги садев тука, еве кај што ова се изнененото зад вас, таму имаше како една бавча и тука кај што е ова пластеникот шеваш. Сега што е пластикот. Семејството Доневи се дел од документарниот филм за лица со попреченост во Република Северна Македонија, кој беше подготвен и емитуван во 2019 година од страна на шведската национална телевизија. Славица Димовска од Чашка има 63 години. Таа е родена со многу низок раст, висока е помалку од 1 метар, често наидувала на дискриминации и навреди од луѓето, била малтретирана и отфрлена од семејството. По смртта на нејзиниот сопруг, тетка Цава, како што сите ја знаат во Чашка, од пред 2 години останата е сама со минимална парична помош од државата од 4300 денари. Во борбата за живот, за храна и за малку дрва за огрев за зимото, таа изработува плетени предмети. 90 сантима, скоро немам метро. Од малечко нешто се погрешила и така, полека, колку можела, толку сум израснала. А се знам да работам, и да копам, и да садам, и да вадам, и се знам. Ова се обични луѓе, како и сите нас, кои заради своите судбини не треба да бидат маргинализирани, туку нормално прифатени од општеството. Светлана Марковска е 29 годишна девојка со лесна интелектуална попреченост и проблеми со отежнато движење поради прекумерната тежина. Живее со своите родители во семејната куќа. Татко има прекумерна тежина, заради која не може да најде соодветна инвалидска количка, проблеми со висок шекер, сериозни проблеми со нозете и е неподвижен, а мајка ѝ е со мозочен и срцев удар. Секојдневието име во домот во ридестото село Сланско во Македонски Брод. Преку проектот From Disability to Foodability, спроведен од Националната федерација на фармери со подршка на шведската организација за развој VFX и Радио Хелпен, добија пластеник за да си одледуваат зеленчук за своји потреби и да не мора да одат до пазар секојдневно, што е голем проблем за нив. Благодарам на Федерација на фармери што се сетиле и да не да ни дадат ваков еден пластеник на нас. На 10 километри од Македонски Брод во Пласница, доминантно турско село, браќата Мирфет и Равмија исто така добија нов современ пластеник, изграден по сите потребни стандарди за да може во текот на годината во него и до 2 реколти да се произведуваат без негативно влијание од временските услови. Ова е благодарение на тие што се заангажирале за ова работа. Ќе садиме кромичи, нешто, патиџан, пипер, таква работа. Ова е добро, фала многу. Лицата со попреченост покрај здравствените и социјалните дополнително имаат и екзистенцијални проблеми, бидејќи тие почесто запаѓаат во сиромаштија, особено оние од руралните средини. Браќата Јовица и Жарко Перовски од тетовското село Подбреге од 1 до 1 во месецот мора да опстанат само со 4000 денари парична помош. По 15 години работа во Југохром, со затворањето на фабриката, кај Јовица почнале да се влошуваат вродените симптоми кои се поизразени кај брат му од детска парализа, но заради сиромаштијата се откажал од одење по лекари.
Се занимавам со земјоделие, ова пластеникот ни е прва година сеемо, лани ни е доделен од Федерацијата на фармери. 15 на 5. Цела помош беше све нивна и мајстори нивни, све ние само го добимо тоа без паричен надоместок. Во кочанското село Соколарци, Станче Трајчев и неговите две малолетни деца имаат ретка генетска болест – остеогенезис, заради која имаат слаби и лесно кршливи коски. Потребни им се скапи лекарства, редовни физикални терапии, а во семејството само сопругата е вработена. Современиот пластеник, опремен со капка по капка, има огромно значење за сопствено производство на разни земјоделски производи. Па ние добивме целосен пластеник, капка по капка и тие работи. Последниве 2 години живееме во една криза, во една пандемија во која што на површини излегуваат сите проблеми кои што ги засегаат руралните жители или населението кој што живее во рурални средини. Така што и се искажа и се покажа сите маргинализирани групи кои што живеат во овие средини. Едни од тие маргинализирани групи кои што живеат во рурални средини се и лицата со попреченост. Затоа е многу битно во вакво време и невреме да се препознае и да се најдат вистинските луѓе на кои што им е потребно помош и да им се подаде барем малку рака или некоја поддршка за се со цел да ги пребродат полесно своите проблеми кои што за жал се соочуваат целиот свој живот. За некои лица велиме дека се социјално исклучени, маргинализирани, кога станува збор за лицата со попреченост се во оваа категорија, а особено лицата со попреченост од рурална средина. И како држава имаме обврска и согласно Конвенцијата за правата на лицата со попреченост и другите меѓународни документи да возможиме подобар квалитет на живот на овие лица. Многу малку беше направено за нив, дури оние кои што поминале низ системот на образование и рехабилитација, се враќаат во својата рурална средина и тука запира нивниот и социјален живот, меѓутоа и не се вклучени на пазарот на трудот. Овде ги зајакнуваме нивните вештини, воопшто и оние кои што поминале низ системот и оние кои што од раѓањето и во раната младост биле социјално исклучени, работиме на самозастапување, нешто што не е многу важна компонента, нивно лично застапување од некој друг, нивните сродници или пак граѓански организации, невладини организации кои што ќе треба да работат на ова поле. Потикнати од оваа идеја, Националната федерација на фармери го спроведе проектот From Disability to Ability со поддршка на VFX и Radio Hypen, во која што се детектира и се најдеа 28 семејства од рурални средини кои што имаат лица со посебни потреби и на овие семејства им се монтира, им се доделија 28 современи пластеници во кои што ќе можат да си произведуваат храна за себе, а секако ако тоа им успее и понатаму за да можат и да си продаваат и се со цел да си придонесат во домашниот буџет. Плюс се направија и две сточарски фарми во рурални средини кои што припаѓаат на лица со посебни потреби. Иван Нацевски е 26 годишен млад човек, кој заради својот низок раст и отежнато движење, кое е незамисливо без медицинското помагало, е лице со физичка попреченост. Но вреден и упорен, тој заедно со својот татко и сопругата ги работат сите работи околу семејната козарска фарма, која ги носи главните приходи за основната екзистенција.
Во фармата сега има 70 кози, неколку јарења и овци, кои се одгледуваат за млеко. Порано беше пониско. Значи, и кога заврнеше, течеше. Од секаде влеваше прома. Сега нема, сега е заштитено, значи, покриено, со тврда градба е изградено. Они ми помогнаа, фармата беше катастрофа. Значи, беше со тепеси, со најломи, со трска. Ја немаше ни на пола вода да го направам, што го направија Национална федерација на фармери. Значи, луѓето многу ми помогнаа. Само неколку километри оддалечено во истата општина е село Дорфулија, каде Алил Пашов веќе половина година вредно работи и произведува зеленчук во двата големи современи пластеници кои ги доби преку истиот проект. Тој со својата лесна ментална попреченост, епилепсијата и оштетениот вид не може да најде работа, па екзистенцијата за себе и семејството ја обезбедува преку производство на зеленчук, бидејќи помошта од 4000 денари од државата едва стасува само за лекарствата. По пластениците веќе е обран и продаден спанаќот, па сега е расаден пиперот од кој се очекува успешна берба кога се работи за одгледување во современи пластеници, опремени со заштитни мрежи, системи за проветрување, квалитетен најлон, висока конструкција и современ систем за наводнување капка по капка. Па кога го правија, оти немаше време за крадинарски култури, значи ги насади спанак, спанакот беше убав многу. Го продав на пилари. From Disability to Foodability is a unique project in North Macedonia, focused on empowering people with disabilities and their families living in the rural areas. I could say that this is a pioneering effort in terms of creating enabling environments by, for and with persons with disabilities from the rural areas. The project is ensuring improved livelihood and greater food security for them, while special attention is paid to women with disabilities who are often subjected to double discrimination due to the gender and disability status. We are proud that together with our partner NFF, we are creating a better rural environment that is inclusive, equitable and sustainable for everyone, and where the rights of people with disabilities can be fully realized. Самиот проект опфати и направи еден водич, направивме еден водич во кој што на поедноставен начин се напишаа правата кои што ги заслужуваат лицата со посебни потреби, се со цел да можат во иднина да се борат за тие права. Исто така се направи и еден водич за рационално користење и правилно користење на овие пластеници, се со цел да бидат поефикасни во самото семејство и полесно да можат да се ги употребуваат и во текот на идните години. Во рамки на овој проект се направени анализи колку децата со попреченост имаат каде да го поминат своето слободно време и колку се вклучени во општествениот живот. Од анализата произлезе потреба за 17 интервенции, во рамки на кои се инсталира 6 сензорни соби за деца со посебни потреби во руралните средини и 11 детски инклузивни игралишта. Се наоѓаме во регионалниот етнопарк во село Зрновци, општина Зрновци. Покрај другите содржини, еве како што гледате, е изградено и посебно игралиште за деца со попреченост во рамки на нивниот проект на Федерацијата на фармери. Имено се работи за неколку содржини наменени за најмалите деца, кои што најдоа тука згодно место во овој парк заедно со останатите содржини за помалата генерација. Постои и друго лице кое што во рамки на истиот проект доби и пластеник со инструкции како да се произведе, што да се произведе, така да и во тој сегмент активноците продолжуваат.
Општина Гасибава прераснува во инклузивна општина која води грижа еднакво за сите граѓани. Во тие рамки, како општина изминатиот период, отворивме вкупно 3 сензорни соби за деца со посебни потреби, и тоа во Основното училиште Кирил и Методи, Основното училиште 25 мај и Основното училиште Наум Охридски. И покрај тоа што беа маргинализирани ваквите потребни за деца со посебни услови, благодарение и на Федерацијата на фармери, како и другите општествени организации, општината Газива веќе посебно води грижа за сите лица со посебни потреби на својата територија. Ние бевме имплементатори на овој проект и што за прв пат пионерски пристапивме и ги детектиравме овие лица со посебни потреби кои што живеат во рурални средини, и среќата и задоволството на нивните лица не може да се опише кога ќе ги видиш и кога ќе дискутираш со нив колку се тие среќни што барем малку еден чекор дадовме да придонесеме за нивниот живот малку да се подобри, бидејќи тие живеат на работ на сиромаштијата. Министерството за труд и социјална политика, сите политики што ги креира за инклузија на лицата со попреченост, секако представуваат еден системски пристап и еден од врвните приоритети на нас како креатор на овие политики. Имено носење на нов закон за вработување на лица со попреченост, заедно со воспоставување на центри за рехабилитација на лицата со попреченост и нивно активно учество на пазарот на трудот, е проект на кој што во моментот Министерството за труд и социјална политика работи. И од тука проектот кој што го спроведува Федерацијата на фармери е за поздравување, и тој представува директна поддршка на лицата со попреченост во руралните средини, и ова за нас искуствата кои што ќе бидат произлезени од овој проект секако ќе бидат предизвик за понатамошно проширување на вакви нови проекти, секако со поддршка на невладиниот сектор. Кога на почетокот имавме лица кои што многу ретко или воопшто немале никаква посета во нивниот дом или пак воопшто не биле вклучени во никакви социјални активности, сега веќе имаме лица кои што се вклучени во бројни активности на Националната федерација на фармери и во локалната заедница веќе има планови, кружоци, соработка, значи од лица кои што сосема беа исклучени, сега веќе имаме менување на свеста за себе, застапувањето. Имаме лица кои што се многу посреќни, кои што многу похрабро стојат зад своите потреби, и со тоа ни ветува дека во некој следен период заеднички со нивната локална заедница ќе се борат за подобрување на нивните права, остварување на нивните права, но и подобрување воопшто на квалитетот на живот на нивниот и на целото нивно семејство. Добар ден. Здраво, Сашче. Добри ли сте? Добри, вие? Добри ние. Как е производството? Добро. Добро. Ајде да го видим. Да, добре се. Сашка, значи, како што беше, како што претпоставуваме, уште 10 на 15 дена ово производство ќе се собери и значи ќе се спремаме ние за есенско производство. Проектот Disability продолжува со поддршка за вас корисниците, што имате пластеници нови, околу спремање на зимна реколта и пролетна реколта. И сега денеска јас сум тука за да направиме план за тоа есенско производство или зимно производство, што би влегло во тоа и кои ти се потребите околу тоа производство. Значи, семенце, ѓубренце, заштита и други пропратни материјали кои треба да ги обезбедиме за ти да можеш да направиш ново производство. Ајде сега, добар ден.
како си? Да видиме, пиперот завршил, значи овде. Да, се завршило скоро више. Те партизан уште беше жал да го скинем. Дојдовме ние денес да дискутираме за уште некои работи за предстојнава сезона, па и пролетната наредна, да видиме што уште може да се направи, да се прошири поддршката. Денеска се наоѓаме во село Беловиште во Тетовскиот регион, каде што сме присутни кај корисници на проектните активности. Како што гледате, овде се наоѓаат два пластеника од по 100 метри квадратни и разговаравме денес со семејството за нивните понатамошни потреби во однос на проектот и секако за она што тие го имаат до сега сработено во изминатата година откако ги имаат пластениците. Морам да кажам дека до сега активностите се на задоволително ниво, меѓутоа секако како што почнуваат да произведуваат и тие самите откриваат некои слабости или идентификуваат некои потреби кои што во заедничка соработка се надеваме ќе ги решиме, надминеме, се со цел да произведат што повеќе и што поквалитетно. Сега за наредна сезона спремате салата, друго, кромит, испанек. Лани успешно ги одгледавте тие исти култури? Полуспешно, за септе. Неискусни, под најлони, ама година ќе биде друго. Сите теренски наши, значи посети до сега што ги направивме воопшто во регионов, во секој случај покрај тоа што сепак, значи јас од мое лично искуство видов дека дел од нив нели знаат, дел од агротехничките мерки ги користат, производители се, меѓутоа дел од нив првпат се среќаваат со производство, со пластеничко производство. Имаат добри резултати, меѓутоа дел од нив исто така значи имаат потреба од советотавни услуги во однос на значи препознавање на болести, во однос на принос, користење на препарати, кој период, значи од вегетацијата, кога треба да се примени одредено значи заштитно средство. Значи знаете дека преку овој проект за следната година исто така значи имате набавка на семенски материјал, имате ѓубрива заштита, инсектициди, фунгициди, репроматеријали исто така ќе имате. Значи тоа беше направено во разговор нели со секој од вас поединечно во однос на вашите потреби. Одлучивме да набавиме покривка доле мулч црна фолија за да ви олесниме да не мора да окопувате. Се ми беше на памет секако. Така, шпалир мрежи исто е предвидено за еве како за краставиците да може по 3 за секоја должина на пластеник е предвидено. Мислам дека ќе биде доволно. Да, имаме и алат, градинарски алат и опрема, поситна пумпа за прскање грбна, канта за поливање, црево за поливање со пиштол да може да кога се произведува расад полесно да ви биде. Во однос на самото производство. Гребла, лопата, ашот, супер. Копачка, садачка, рачна. Така да такви, да кажам, ситни, ама практични... Не, одлично, па тоа е потребно, мене не ми треба трактор. Така. Од тука ќе произлезе тоа што како наша наредна задача ќе биде да се направи еден мал прирачник, каде што убаво ќе им се објасне дали ќе биде преку слика или преку текст, да можат значи да го следат, да има следливост во однос на нивното производство, во однос на препознавање на болести, се со цел на времено алармирање до нас, за да можеме значи на време да реагираме, за да се добие тој сакан принос. Овие лица со посебни потреби во руралните средини се невидливи. Не велам дека им е лесно на лицата со посебни потреби во урбаните средини, но овие лица во селата се социоекономски исклучени. Тие не имаат недостаток на, не можат недоволно пристап на социјален живот, до социјални институции, до јавни институции, до здравствени установи, значи сето тоа се ограничени. Плюс инфраструктурата. Во сите села немаме добра инфраструктура, немаме во сите села асфалтни патишта каде што ќе можат овие лица нормално да функционираат.
И затоа потребата и апелот е, ние како организација еве направивме еден чекор, но не да се застане овде и други организации, и јавни и државни институции да можат да се осврнат и да видат дека и овие лица кои што живеат во рурални средини, дека заслужуваат да имаат достоинствен живот и секако еднакви права како и сите други лица кои што живеат во ова општество.